Донација во вредност од 350.000 евра денес попладне пристигна во Штипската клиничка болница. Оваа е втора пратка од австриската хуманитарна организација Хигоде. Пристигнати се медицински потрошен материјал, инвалидски колички и други работи. Денешната донација се состои од следното: електрични болнички кревети, хидраулични болнички кревети, душеци, амбулантски кревети, столови за преглед. Овие столови за преглед веднаш ќе бидат ставени и монтирани во новите невролошки амбуланти, каде се сместени апаратите ЕЕГ и ЕМГ, набавени од страна на Министерството за здравство. Линкот помеѓу Штипската клиничка болница и Австриската хуманитарна организација Јончо Атанасов од Обштината Конче. Во текот на оваа година, до крајот, ќе има уште два транспорта. Еден за клинички центар Штип, еден за клинички центар Струмица. Dieser LKW ist bereits der 49. den wir auf die Reise geschickt haben. Und unterstützt werden wir sehr gut von auch von den Transportfirmen, so wie hier in Mazedonien von Siguspet. Ова е 49-тиот камион што е дониран од нивната организација и они се помагаат из Сигошпет од Радовиќ приликом транспорт и други луѓе во Австрија. Unsere Ziele sind, Menschen zu unterstützen in Krankenhäusern, in Schulen, in Behinderteneinrichtungen, Kinderheime, Kinderschutzzentren. Нивните идеи се да ги поддржуваат болниците, инвалидните лица, деца со посебна потреба, згрижувани деца. И школите. Транспортерите кои денес ја донесоа хуманитарната пратка велат дека треба да се поедностави процедурата на царинските терминали. За иста ваква донација во Косово, например, се чека само еден час, за разлика од Кајнас, каде што може да се чека и по 7 часа. Ова е трети у Македонија, 4-5 у Косово, у Србија е донесено, у Албанија е донесено и секој кој има, ние сме спремни да помагаме. Донацијата уште денес ќе биде распределена по оделенијата.